има во една година доволно време да размислат, да сватат дека тоа е уште еден начин да избегнат данок, но и да си остварат заработка на штета на спортските клубови. И повторно во општество, спортските клубови се најдоа на маргините. Затоа што последната година, односно ваучерот кој што јас ево лично уште го немам од тие причини реализирано, процентот на оние процент посредувачи достигна и до 50%. Значи 50% за клубот, 50% за фирмата, грабеж, односно мито, корупција, се она најлошото што може да се случи во едно општество, се содржише во тие 50%. Јас можам со имиња, места, датуми да посочам кои се луѓето кои што барале, луѓето кои што земале. Меѓутоа, без конкретен доказ, штетата ќе биде на моја страна. Се одважив, решив дека следниот кој што ќе побара, ќе го кажам, меѓутоа, овој пат, значи, на последниот ваучер, тоа ми се случи, веројатно, еволуирале, тоа ми се случи после добивањето на средствата. Значи, ги добиваш средствата и ликови корумпирани во лик на адвокат, во лик на нотар и слични за мене, да речам, митомафија, ти се обраќаат после реализација на ваучерот. Буквално лихварски. И јас пред две години на една трибина во Управа за јавни приходи кажав што се случува заедно со представници на други клубови, не само од Ракомет, него други спортски клубови, јавно го кажав овој проблем. Меѓутоа, бавно оди промената, ево се надевам, со радост ја дочекав дека ќе се смени нешто наредна година, дека нема да има јаз за спортистите и дека тоа би било се онака, би функционирало онака како што и беше замислено на почетокот.